Формирањето на новите групи во детските градинки во Струмица е веќе започнато. Од раководството на Детска радост велат дека иако упис има во текот на целата година, сепак поради ефективноста и навремената конструкција на групите, уписите започнуваат во мај. Најраната возраст за упис на дечињата во градинката останува 9 месеци, кои не само што треба да имаат полни 9 месеци, ќе мора при упис да приложат и уреден вакцинален картон. Директорот на градинката е дециден дека не само за бебињата, уреден вакцинален картон ќе мора да имаат и останатите дечиња од поголемата возрасна група при упис во градинката, особено кога станува збор за вакцинирање на МРП вакцината. Децата и во моментов не смеат да посетуваат градинка доколку ги немаат примено сите вакцини. Немаме деца вакви со ова вирусно заболување. Можеби навремено започнавме и така тераме се додека не добиеме други известувања до кога и како ќе бараме од родителите ние потврдите за вакцинација од морбили. Од 300 до 600 евра е паричната казна за сите родители кои одбиваат да ги вакцинираат своите деца, а како што појаснуваат од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, ако одбијат да ја платат казната, за нив следува и прекршочна пријава. Поради компликации со морбили, досега починаа три деца, а во моментов во животно загрозувачка состојба се неколку лица, од кои деца до една се три, а останатите возрасти над 30 години и едно 16 годишно дете, кое е поставено на апарати за дишење.